Еве назад во утрински брифинг и како што напоменав, мој гостин во студиото Јован Јулевски, лидерот на Унијата на млади сили. Добре дојде. Ви благодарам на поканата. Драго ми е што можам да гостувам во вашата емисија. Како за почеток, бидејќи јас секогаш велам дека младите треба да имаат поинаков пристап, односно поинаква реторика од лидерите на партиите, краток осврт на сегашната, ајде, техничкава влада, може би нема да ја коментираме премногу, меѓутоа на својата партија, односно на опозицијата и на власт. Па од каде да почнам, еве би почнал од мојата партија ВМРО ДПМНЕ, бидејќи предпоставам тоа буде и поголем интерес. Што се однесува до младите, се разбира дека треба да имаме еден поинаков осврт, поинаков пристап во рамки и на партијата, во рамки на општеството, се со цел надминување на проблемите. Најпрво тука би ги истакнал проблемите, за да истакнам зошто треба ние да имаме поинаков пристап. Сите сме свесни дека младите во Република Македонија се соочуваат со огромни проблеми. На прво место иселувањето на младите, одливот на младите. 20 години проблем. И повеќе од 20, и повеќе од 20 години би рекол дека е проблем, но е проблем. И ние тоа не можеме да го одбегнеме. Исто така голем проблем е и одливот на мозоци, каде што видовме на престижниот весник The Economist, дека се наоѓаме на 8 место во светот, што е за препастувачки, тоа го потврдува и фактот што многу наши врсници работат по рестораните во Западна Европа со дипломи на инженери, економисти и правници. Трет проблем генерално за сите во Република Македонија е владењето на правото и корупцијата. И 120 години четврти проблем. Четврти проблем исто така е квалитетот на високото образование, што за жал не многу често се спомнува во јавноста, но тоа мислам дека е еден од најгорливите проблеми, дури да не кажам и коренот на проблемите понатака, и за владењето на правото, и за неефикасното судство, и така натака. Што се однесува до ВМРО ДПМНЕ, како што ме прашавте, знаете дека во изминатите 2,5 години се случија во ВМРО ДПМНЕ кадровски промени од лидерските позиции во рамки на Унијата на млади сили, во рамки на Унијата на жени. Воспоставивме комплетно со структура, ги организиравме општинските комитети, централните комисии и можам да кажам во пресред на изборите дека активно учествуваме како Унија на млади сили и како млади луѓе во рамки на партијата во креирањето на политики, во изготвување на програмата за престојните парламентарни избори, се со цел проблемите кои што ги споменав предходно да изготвиме мерки и решенија со што би ги олеснили или би ги надминале на среднорочен или подолг период. И пак ќе напоменам 20 години проблем, бидејќи ниту ВМРО ДПМНЕ кога бил своевидно во раководните структури немал некоја поголема стратегија за спречување на тој одлив. Важно е да се напомене дека всушност политиката е она која што можеби најмногу ги истера младите од Македонија. Зборувам за сите партии. Јулевски, какви кадри има подмладокот на Унијата на ВМРО на млади сили на ВМРО ДПМНЕ? Дали имате збор во првиот ешалон во креирањето на политиките на ВМРО ДПМНЕ? Секако дека имаме збор. Најпрво би сакал да се осврнам на кадрите на Унијата на млади сили на ВМРО ДПМНЕ. Унијата на млади сили на ВМРО ДПМНЕ располага со висококвалитетни образовани кадри, дел кои што завршиле тука на македонските универзитети, дел завршиле во странство и сакаат да се вратат тука и да работат и да живеат тука. И во таа насока Унијата на млади сили како најголем политички подмладок располага со најголем број на членови, располагаме со повеќе од 14 централни комисии во рамки на Унијата на млади сили за секоја област, комисија за здравство, комисија за образование, комисија за економија и маркетинг и така натака, да не ги редам сите. Имаат ли слух челните луѓе за вашите идеи? Да, имаат слух, бидејќи јас како председател по автоматизам сум и представник во извршниот комитет, во централниот комитет имаме 11 представници на Унијата на млади сили и како што кажав во рамки на изготвувањето на програмата активно учествуваме во креирањето на мерките и решенијата. Токму при изготвувањето на програмата формиравме работна група од Унијата на млади сили што ги детектира проблемите на терен по општинските комитети и со членовите, потоа во рамки на комисиите тие кои што ги споменав, се изготвуваат мерките и решенијата и на крај со експертската комисија на ВМРО ДПМНЕ исто така се формализираат конечно проектите и тука морам да додадам дека исто така ги следим и компаративните искуства на нашите сестрински партии
од регионот и од Европа, така да и од, во комуникација со нив и од кај нив прибираме мерки, решенија и идеи во рамки на изготвувањето на нашата програма, се со цел да понудиме што поголем, што поквалитетен живот за младите луѓе во Република Македонија. И колку отприлика членови очекувате да се најдат, односно може би сте разговарале веќе со првите луѓе на партијата, да се најдат на оние предложени листи за предстојните избори? Па видете, во рамки да не биде учеството на младите од Унијата на млади сили само во рамките на кампањата? Не, тоа се докажало и во минатото дека ВМРО ДПМН дава голема шанса на младите во рамки на партијата, а тоа впрочем се докажува и со тоа што сме најголем политички помладок, бидејќи младите гледаат најголем потенцијал за свој напредок во рамки на Унијата на млади сили и на ВМРО ДПМН по автоматизам во однос на претендничките листи. Добро, тоа може и да го дискутираме за времето на лидерството на Никола Груевски. Лесно се регрутира млади средношколци и студенти во Унијата на млади сили. Секако дека ВМРО ДПМН имаше можеби и поголем замав кога беа младите во прашање да ги земат во својата партија за разлика од СДСМ. Само да ви одговорам на прашањето, да не ми избега мислата, што се однесува до претендничките листи што ме прашавте. Председателот на партијата Христијан Мицковски вчера кажа дека до 3 март ќе се знаат носителите на листи, а до 10 март, два дена пред истекување на рокот, ќе се знаат и финалните листи на ВМРО ДПМН. Во моментов уште траат внатрепартиските мерења. И да се надоврзам на тоа што го кажав предходно, со оглед на тоа што младите гледаат најголем потенцијал во ВМРО ДПМН и во рамки на Унијата на млади сили, очекувам не само на претендничките листи, како Унија на млади сили ќе се залагам да добиваат младите и важни државнички функции, се со цел самите да си ги решаваат нивните проблеми во иднина. Јулевски, ви смета ли нивото на комуникација помеѓу челните луѓе на партиите во Македонија, кои што како да се закрвавени едни против други? Таква е политичката реторика. Дали ви пречи тоа да се состанувате со подмладоците на останатите партии? Пиете ли кафиња со подмладоците на СДСМ, на ДУИ, на БЕСА, на не знам? Видете, во нашето... Или и таму веќе има? Не, во нашето обштество може би недостасува ниво на политичка култура, што е факти самата поларизација во обштеството и свесен сум дека перцепцијата на младите, која ќе се спомне зборот политичар, не е баш позитивно, односно е негативно. И од тука доаѓа и целата недоверба на младиот човек према институциите во државата и слично. Веќе не станува збор само за економскиот обстанок на младиот човек, туку и неговиот квалитет на живот. Од тука на нас младите останува сето тоа да го промениме, затоа што без разлика на етничката или верската припадност и политичката припадност, на крајот на денот сите ги имаме истите проблеми, на крајот на денот нашите другари, пријатели и врсници од сите партии, вери и нации се селуваат и на нас останува тие работи да ги надминеме. Во рамки на многу семинари и обуки, дали од Охридски институт, од НДИ, ние како политички подмладоци соработуваме. Нормално, пиеме кафе, имаме несогласување, имаме размена на идеи, секој си го брани својот концепт, но да, сме седнале на маса, што впрочеме и пример Законот за младинско учество, повеќе од две години дебатиравме, дискутиравме, не се согласувавме, се согласувавме, но на крајот на денот донесовме едно квалитетно законско решение, кое што сега е во форма на закон, само не останува на нас истото да се потрудиме да го материализираме во идниот период, се со цел да го подобриме животот на младиот човек. Јулевски, секако ќе се гледаме освен во утрински брифинки во наредните неколку години, бидејќи вие сте потенцијални секако политичари во државата. За крај, ме интересира донесувањето на законот за млади. Како го перцепирате вие внатре во подмладокот на ВМРО ДПМН со оглед на тоа што предходното владино мнозинство го донесе овој закон? Па видете, тука морам да истакнам дека Унијата на млади сили овој предлог го имаше уште во 2011 година, со тоа што потоа беше блокиран од страна на некои невладени организации, се нагодуваше опозицијата, но ова го зборувам за да го истакнам нашиот континуиран став
во однос на законот за млади, дека Унијата на млади сили од секога се залагала за донесување на едно такво законско решение во однос на младите. И веќе донесеното? Как? И во однос на донесеното законско решение, ние како Унија на млади сили активно учествувавме во работните групи на каде што учествувавме подмладоците на сите политички партии во рамки на Охридскиот институт, во рамки на НДИ ОПСИ и така натака. И сите заедно го гласавме тој закон во парламентот, мислам и нашата партајничка група. И сметам, како што кажав, едно добро законско решение во форма што останува на нас да го материализираме во наредниот период. Ти благодарам што одвои време за утрински брифинг. Како што реков, ќе се гледаме уште, ќе имаме и уште пожестоки теми. Ви благодарам на поканата, ми беше задоволство. Ти благодарам уште еднаш.